Додека јас бев на одмор, а на емисијава имав стиснато пауза, државата преповторуваше општество од петто, а Тони и Ферус беа главни звезди на една од страниците во учебникот. По објавувањето на ова, министерот реши да ја препечати спорната страница. Но испадна дека културните фаци се најмал проблем во учебникот, според кој секој човек припаѓа на една етничка заедница која формирала своја држава и која ја нарекува татковина. Луѓето кои припаѓаат на етничката заедница која ја формирала оваа држава имаат свое национално знаме, а тоа е она со звездата од Кутлеш. Барем така викаат авторите. Знамето со звездата од Кутлеш представувало национално знаме на сите македонци. Исто така, малку познат факт е, но болестите се девијантни однесувања. После ова, од препечатување на една страница преминавме на цел учебник. Ништо страшно не е ли? И што е најважно, се работи за еден учебник откриен навреме пред самиот почеток на новата учебна година. Ајде имаш уште некој па да баравме одговорност од министерот. Вака што? Молам и настојува моето име како рецензент на ваков учебник да не стои. Револтира на еден од рецензентите на учебникот по физика, професорот на Природно-математичкиот факултет Невен Кандоновска. За неја е недозволиво осмооделенци да учат физика од учебник во која авторите покажале елементарно незнаење и се недозволиви грешките. Што е тоа што е толку страшно? Непоправлив, неупотреблив и крајно опасен за детската мисла и за здравјето на децата, затоа што има тука некои сугестии да се прават, да се пипка жица со низ која тече струја за да се види дека е жишка, да се раствори бакар сулфат, цинк, камен, знаеме отров дома. Ако го растворите тоа дете, може да ја остави чашата по малото братче да ја испие, затоа што тоа е плаво сокче, личи на плаво сокче како изотоник, има такви во продажбата. Значи, крајно опасен. За едно плаво сокче. Јас цело детство го поминав пиејќи плави сокчиња, па ме, здрав и жив. Освен тогаш кога лежев 2 месеци во болница, и тој другиот пат со брзата помош, и уште 2 пати во... што ми давале да пијам мене од дома, бе? О, не. Па овие дома сакале да ме отрујат, бе. По овие случувања министерот беше нагости во А1 и зборуваше за учебникот по физика. Рецензентите има само више образование. Во членот 16, вие многу добро го знаете, законот вели дека авторот, односно и рецензентот и авторот морат да бидат со високо образование. Авторот, добро, рецензентот, окей. Да бе, да, убаво вика Ива, многу добро го знам законот. Речи, ќе може уште еднаш моментот? Во членот 16, вие многу добро го знаете, законот вели дека авторот, односно и рецензентот и авторот морат да бидат со високо образование. Добро. Друго нешто спорно кај учебникот? Учебник, вели професорката, користел слики, цртежи и илустрации преземени од хрватски учебници, во кој пишува не е дозволено копирање. Тоа е сега обвинување на едната страна, тоа е крадење, а од друга страна во истиот тој записник од останатите двајца рецензенти па кажуваат дека другиот учебник кој што го протежира професорката е па плагијат на конкретен друг учебник во Македонија. Така да станува збор за едно обвинување во рамки на рецензиона комисија на плагијати, да, еден или друг, за кој што националната комисија одлучила да донесе. Да, бе, да, мислам, апсолутно нема врска. Тоа рецензентиве си се обвинуваат меѓу себе. Се работи за меѓусебна кавга на која апсолутно не треба да ја придаваме значење. Еднава рецензентка вика дека овој учебник е краден од хрватски учебници, другиве двајца вика пак дека другиот учебник е плагијат на некој си постар македонски учебник по физика и така си се обвинуваат цело време. Сега, бидејќи ова е сама, овие се двајца, нормално дека ќе победи плагијатот кој тие двајца го поддржуваат и тука нема ништо страшно, скандалозно или незаконско. А јебе, мене да ме прашате, кога веќе се краде, многу е подобро да украдеме од хрвативе, отколку некои се таму од наши автори. Валја тие знаат што прават, за разлика од нас. Во Националната комисија за учебници е сочинето 21 член, меѓу кои има професори од сите научни области. Проминентни, сигурна сум. Рецензентите, кои што ги рецензираат учебниците, задолжително председателот е професор од по наставен предмет од некој универзитет. Зошто вакви грешки, и јас се запрашувам, каде е грешка? И јас професорке, и јас се прашувам. А да го прашаме министерот за образование, тој би требало да знае. Што? Ова е министерот за образование? Ау.
И што правиме сега? Кој знае кој е крив? А да си го виниме ние Бранко, тој може да е криве. Шо? Колку пати до сега бил крив за уште еднаш. Да бе, да пиши таму, Бранко е крив за учебниците. Објасни им дека на новинари не дека тој ги опија на авторите и тие не знаеле шо пишат и готово. Решен проблем. А не вака оние новинари не одаден да бараат оставки од Тодоров за хаосот во образованието и од Османи за хаосот во здравството. Примерот со јапонскиот министер кој си дал оставка само затоа што еден од возовите задоцни минутка може би е банален за светот, но во политичката пракса на Македонија се уште не стигнал. Кај нас не само возовите, тука доцни и институтот одговорност. Во цивилизираниот свет оставка се дава од морални причини. Во Македонија важат други правила. Така, деме Македонија не е дел од цивилизираниот свет и кај нас не се дава оставка од морални причини. Ала никога потоа Илинден во Охрид? Или заборавивте на неотповикливата оставка од морални причини која ја даде министерот Милејана Киевски? Од морална одговорност денес поднесов оставка. Дали оставката не е неотповиклива и што доколку премиерот не ја прифати? Значи денес јас од морални причини поднесов оставка до председателот на владата на Република Македонија. Добро да не беше баш неотповиклива, ама што дека? Битно си даде оставка од морални причини, а не како што лажат овие новинари ве од А1. Што? Премиерот не му ја прифатил оставката и Миле најморално си останал на функцијата се до денес? Добро де, битно даде оставка, што направи тој кога не му ја прифатија. Еве, за да се солидаризирам со нашите ни министри, и јас давам оставка од емисијава. Ако ми ја прифатат, окей. Ако не, се гледаме следната недела по вестите.